Ќе ви прочитам две кратки приказни за јазикот. Едната е од романот Бележникот на татко ми, од Кадер Абдолах, а другата е моја, необјавена. Пред неколку месеци и јас добив пакет, Бележникот на татко ми. Никогаш претходно не сум напишал книга, но сега би сакал да се обидам да напишам една. Зашто, ако е тоа воопшто можно, би сакал да ги преточам записите на татко ми во нешто читливо. Ништо освен лаги, вели трговскиот посредник за продажба на кафе, само безсмислици и лаги. Признавам дека се поставив на истиот начин во однос на моето дело. Јас не сум трговскиот посредник за продажба на кафе и никогаш не сум се занимавал со трговија со кафе. Јас сум странец, што неколку години живее во Холандија. Се викам Ишмаел Махмуд Газнави Корасани. Не живеам на улица Лаури Грахт, број 37, туку на улица Ниуграхт, број 21. И не живеам во Амстердам, туку во Флевополдер, обработливо земјиште што холандјаните му го грабнале на морето. Седам крај мојата работна маса во мансардата и зјапам низ прозорецот. Се во Флевополдер е ново. Почвата се уште мириса на риба, дрвијата се млади, а птиците градат гнезда со млади фиданки. Нема древни зборови, нема древни љубовни приказни, нема древни феудални имоти. Се во бележникот на татко ми е старо. Планините, бунарот, пештерата, рељефот со клинесто писмо, дури и железницата. Затоа не се осмелувам да го спуштам пенкалото врз хартијата. Не можам да си замислам да напишам роман на оваа нова земја. Гледам кон насипот и го гледам морето, барем морето е старо. Иако, да бидам искрен, тоа веќе не е море, туку само мал дел од него, што холандјаните го оградиле со насип. Исто како што сум јас, мало парче од древната персиска култура, обкружен со холандски насип. Може би ова бившо море може да ми помогне. Градот во кој живеаме нов. Но насекаде околу мене има древни живеалишта. Токму тоа и ми треба. Исто како што Холандија ја создала оваа земја, овој пейзаж, и јас можам да ги искористам татковите записи со клинесто писмо, за да создадам нешто ново. Ја пишувам мојата приказна на холандски, јазикот на холандските класици, на кој создавале и одамна покојните писатели и поети. Пишувам на мојот нов јазик, зашто така прават бегалците. Почнувам. Јазикот го разбираат сите. Книжарот, од кого купуваме розови, миризливи гумички за бришење и моливчиња со шарени пискули. Продавачката во малечкото ресторанче за гиро во кое јадеме печено коковче од мрсна хартија на превисоки барски столчиња. Пазарџијата, кој цркнува со раката во кантата со маслинки за да видиме дека и тие подолните се убави како оние горе. Рибарите се вратиле со полни мрежи. Домаќините местат маса среде двор. Не се сеќавам на кој јазик не викаат да седнеме со нив. Во очите на татко ми тивка радост. Морската храна е неговата среќна младост. Само овде и во неговите сеќавања не е грев црвеното вино да се пие добро изладено. Ние се меткаме околу масата, се бркаме со децата во градината, солено мириса ова наше лето. По долги години, повторно сите четворица ја преминуваме границата. Имаме 4 пасоши, наместо оној едниот заеднички од нашето детство. Имаме нова, помалечка кола. Границата е пресно подотворена, татко ми сака да не почести за дипломите. Не одиме на кај морето. Застануваме во фришопот од другата страна. Продавачката ни приоѓа веднаш, кога почнуваме да ги загледуваме рачните часовници. Повелете, ни покажува и кон другата витрина, прашува за кого одбираме подарок. Зборувате македонски, радосно коментира мајка ми. Мојата наивна мајка, израдувана што ја разбираат. Продавачката ја погледнува со презир, со притаен страв. Замолчува веднаш,
Сите понатамошни обиди на мајка ми да ја потпраша нешто се удираат во зидот на незиниот молк, се цедат надолу по него, како миризливо грчко сладко од портокали. Се враќаме со нови часовници на рацете. Ги подгледнуваме со нелагодност кога цариникот од нашата страна не прашува дали имаме нешто да пријавиме. Се царини ли оваа придавка што се пишува со мала буква, ова безимено чувство на помала вредност, купено за заштедата на татко ми со поранешно југословенска гаранција од 70-тите. Со рацете на воланот, него ни подгледнува цариникот додека одмавнува со главата.